129 пазарни инспектори контролираат над 40 закони низ цела Македонија. Така пишува во полугодишниот извештај на ДПИ за првото полугодие лани. Новиот закон за пушење ќе им биде уште една обврска плюс. Иако за него надлежни ќе бидат повеќе институции, пазарните инспектори ќе ги надгледуваат угостителските објекти. Министерот за економија често знае да ги пофали дека биле вредни и направиле многу проверки, а поретко се зборува дека им требаат нови колеги. Дурмиши уверува дека се работи на тоа прашање. Веќе се обучувале околу 40 нови работници. Минатата година, значи, отворивме нови работни места за Државен пазарен инспекторат, но знаете дека на нив им треба менторство, им треба обучавање една година за да може да бидат инспектор. Почната е постапката од минатата година, тие веќе се ставени нови луѓе, нови кадри кои, еве, до средина на оваа година претпоставувам дека тие ќе ги исполнат условите за да бидат инспектори. Дали ќе има потреба од ново засилување? Дурмиши вели дека ќе се види откако ќе почнат со работа оние што сега се подготвуваат. А во меѓувреме, инспекторите продолжуваат со засилените контроли на цените. И според Дурмиши, поради тоа немало драстично поскапување. Мислам дека веќе знаат и ја видат ситуацијата дека не е како порано и има повеќе контрола и почна да работат како што треба. Дека е потребно зајакнување на кадровските капацитети на Државниот пазарен инспекторат, констатираше и Европската комисија во ланскиот извештај за напредокот на Македонија. Мартин Арсов, Сител телевизија.